Драги мои любители на спорта, добро вечер. Пред да ја започнеме официјално оваа емисија, би сакал на сите оние кои што го слава денеска Ѓурѓовден да им посакам среќна слава и многу убави денови кои што им престојуваат. Во секој случај ќе разговараме повторно за фудбалот и овој пат имаме на сосема легална и официјална тема. Јас ќе потсетам пред отприлика 2 или 3 месеца, може би повеќе. Мој гост не беше Љупчо Марковски Калц. Разговаравме за Скопје, за шансите за влез во првата лига и имаше во неговиот одговор, во неговото обраќање до вас, имаше многу оптимизам, меѓутоа се уште владееше еден мала скепса дали ќе се успее, дали нема да се успее и така натаму. Овој пат повторно ми е гостен Љупчо Марковски Калц. Меѓутоа, официјално, еве, јас, ако не сум прв, тогаш сакам би да бидам меѓу првите и да му честитам на Скопје, влез во прва лига, се разбира и него. Љупчо, добро вечер, добро дојде во Арена повторно, овој пат официјално, еве, честитки за влезот во првата лига. Па, најпрво, добро вечер до сите ваши гледачи. Исто се приклучувам до на честитките на сите оние кои го слават денешниот празник. И сакам да ви се заблагодарам за тоа што оддавате внимание на Скопје, на тоа што се работи во Скопје. Не секогаш кога оди добро, значи сме се среќавале тука и кога имало проблеми во Скопје. Благодарност од сите во клубот за вашата честитка и официјално Скопје Пролигаш. Има да крајат уште неколку кола да се одиграат, меѓутоа веќе се недостижни. Па, остануваат уште 2 надпревара, но нашата предност од второпласираната екипа е 11 бода. Така да во голем стил и онака како што ние планиравме, не до толку, но маестрално ја завршивме сезоната со остварување на сите, на се она што посакувавме, тоа е влез во првата лига. Како испадна, вие мора да играте 2 сезони за да влезете во прва лига? Па јас на моите пријатели во малку во шала, малку во вистина им кажам дека Скопје 2 пати треба да е прв за да влезе и покажавме и минатата година дека навистина заслуживме таа шанса. Ако ништо друго, ако не директно, тогаш преку некој плейоф, како што беа пропозициите, да се избориме за тој пролигашки статус, тогаш не ни беше дозволено, но инато од авто команда е голем, па покажавме дека навистина заслуживаме да сме прволигаши. Ајде без оглед на тоа што во голем стил ја завршивте сезоната, кажа ми веќе можеш да ти како прв човек на струката таму, како можеш да оцениш играта, настапите, имаш ли осцилации, дали играчите го пружи оно што ти го бараш од нив или? Па јас во Скопје сум со мали прекини, но никој пат не сум бил скрос тргнат од Скопје, пречи си 20 години. И ова е во овие 20 години првпат Скопје да освои титулата во втора лига при влез. Во изминатиот период навистина влегувавме во прва лига, но секој пат како втори. Овој пат сезоната од самиот почеток до крај ја одигравме во еден ритам, во едно големо темпо и ние до оној несреќен пораз, да кажеме пред некои 3-4 кола каде што кумуваше едно катастрофално судење на судијата, мислам, Смоковски или така беше, ние имавме само еден пораз. Ако си има предвид за оние што подобро го познаваат македонскиот фудбал, дека втора лига Запад може да се стави див Запад пред тоа, е многу тешко да се игре. Дури и некои поренумирани екипи, да кажеме, што се подолго време во првата лига, не би успеале да направат таков резултат, таков скор. И навистина, овој пат и ростерот и екипата без, да кажеме, нарочито во првиот дел, немавме некое звучно име. Ние во вториот дел дојде Џери Кировски, да кажеме, едно позвучно име. Ние успеавме да направиме еден тим комплектабилен, значи што може да одговори на сите барања, нарочито на она што го бара втора лига Запад, значи да биде храбар, да биде цврст, бескомпромисен, да немаме разлика дали играме дома и во гости. Иако порано важеше дека Скопје дома победува во наводници на сила или не знам како, ние остваривме многу победи, имаме само еден пораз од гостивар. Во гости, значи имаме за разлика од многу други години, многу победи, многу освоени бодови на гости. Така да, јас сум презадоволен и од тоа што фудбалерите како посветеност го дадоа за Скопје, една група на млади луѓе што на вистина во секој поглед
беа посветени на она што го бара клубот и надвор од рамките на, значи се само жртвува не само на фудбалскиот терен, ни надвор од него живеева за тој успех и заслужено сите честитки одат на нивна адреса. Имавте ли од пиратите, пирати се вика? Да. Честитки дојдоали да би видат да... Па, пак е тоа заслуга на овие фудбалери и во првиот дел за тоа што некои не напуштија, заминаа во други средини, но остаја голем трак и со нивните прекрасни игри успеа да вратат и Скопје да биде миленик во автокоманда, затоа што еден период истите тие навивачи се преориентираа на ракомет, на металург, но сега се сите тука направи една вистинска прослава со ковид мерки на далечина, значи бакли и се, и се врати оној жар, она што ја краси автокоманда, Скопје како фудбалски клуб, значи постојано има луѓе кои се интересираат, кои доаѓаат, кои прашуваат како е, што е, и се надевам дека така ќе продолжи и во Прволигашкото друштво, тој амбиент. Кац, сега, ајде да направиме една компарација. Прва лига и втора лига, може би по квалитет, не е некоја голема разлика сега, да бидеме реални како не е првата лига. Меѓутоа, финансиски предпоставувам дека чини повеќе првата лига. Има ли обид, има ли интересенти сега да инвестираат нешто во клубот? Сте направили контакти со некои бизнисмени, компании за да влезат како спонзори? Па да, сигурно дека настапувањето во првата македонска лига само со себе носи некои критериуми кои мора да се исполнат. Значи, професионални договори, професионалци вработени во клубот, сето тоа и финансиски го отежнува работењето. Во разговор со нашата управа, со председателот Игор Тодоровски, значи, на пат се да дојдат некои спонзори, луѓе кои навистина сакаат овој пат Скопје да биде, барем првата година, да биде стабилен прволигаш, со сите оние работи што го пратат тоа, а понатаму и декоја идеја за поголем успех, што да не е меѓу првите 4-5 екипи во Македонската фудбалска лига прва. Кажи ми, паралелно ја следеше првата лига, предпоставувам, имаш некои согледувања како и што, како си играо прва лига, како тебе не треба многу да ти се кажува во таа смисла. Каде го гледаш Скопје без засилување вака во моментов и евентуално кога би замоле 3-4 играчи? Предпоставувам. Па, Скопје... Навистина... Каде го гледаш, извини, каде го гледаш во првата лига? Да. Да кажеме, фудбалски кадар што сега располагаме. Значи, ние сме една екипа која е на една средна фудбалска возраст. Значи, просек е некаде 25-6 години, што е идеално за фудбал. Да, значи, имаме и помлади играчи, што се 2000-2001 годиште. Единствен, да кажеме, поискусен е Џери Кировски. Другите се тие средни години, каде што наистина уште многу може да дадат. И со овој тим, мислам дека би биле некаде во средината на табелата, но со известни појачувања мислам дека би играле, и тоа не многу, максимум 3-4 фудбалери на позиции кај што навистина мислам дека би ни биле потребни. Мислам дека би можеле да се мешаме во едно регуларно првенство во Македонска лига, би можеле да се мешаме меѓу тие први пет. Затоа што мене ме изненади една наша прекрасна игра во пузата за репрезентација, ни игравме со Шкупи, кој е втор на прволигашката табела, така и ќе заврши, и ние победивме со 5-1. На природ си играше во Маджери, значи се уште беше тренер турскиот стратег што замина. Они првиот дел започна, сега они кажуваат дека комбиниран состав, но јас идов само три играчи што не одиграле барем по 50% во Шкупи. Веќе во второто полувреме влегува сите и ние оставивме впечаток дека може да се носиме. Сигурно дека они и не подценија и се, но секога ќе се стави дека 5-1 е навистина и самата игра, и носење во дуелите, и во било како тактички надмудрувања, одигравме и покажавме дека навистина овој тим на Скопје има потенцијал да се бори со прволигашите. Вие, фудбалерите, имате обичај да кажете 5 гола тешко идем тренинг да се дадат, така во еден добиќе. И во мало, 5 гола тешко се дават. Па добро, радува, особено навивачите на Скопје, радува една таква констатација. Е, сега потоа се тие финанси и може би во прашање,
Da li je sve ušte rano ili već imate razrabotne plankade kako što na podgotovki zavisi od ova pandemija? Pa да, многу важна улога игра и пандемијата и сите овие мерки што се менуваат од месец на месец. Значи да. Може последниот месец на вистина беше имаше полициски час, натуралите се померија да се играат од еден часот, па имаше забрана за карантини, па патување, така да во тој во таа насока не можеме од сега да планираме што и како ќе се случи. Но во однос на оние засилување и места каде што отприлика ни требаат играчи, веќе имаме во план. И она што, за разлика од многу други години, мислам дека овој пат луѓето што се во управата на Скопје, сериозно ја сфатија работата да не ни се повторуваат грешки од минатите години, значи што од сега се работи на тој план во однос на тие услови, на обезбедување на подобри, да кажем, и за тренинг, и за подготовки. И се надевам дека спремни ќе влеземе во прва. Сега ќе биде потребно и реновирање, може би, на теренот, на стадионот кај што играте вие како домаќини. Ќе може ли да играте само? Ќе може ли? Па, теренот е, мислам дека сега еден од подобри во Македонија. Да? Дамна не сте... Не сум бил, наистина. И наистина се изнедуваат сите што е. Значи, самата подлога е една од најдобрите. Так. Во Македонија, што се однесува до кабинскиот простор, значи тамо мора да се реновира, веќе во некои договори и соработка со општината веќе се направени разговори. Морам да кажам дека најдуваме на добра соработка со луѓето од општината, дека се сакаат да ни помогнат, во некои хитни случаи ни помогна. И имаме од тамо ветување и луѓе кои се заинтересирани навистина на Скопје да му обезбедат еден да кажеме, под трибински, ние го викаме простор, но кабини, каде што ќе може функционирањето да биде во најдобар ред. А кажи ми, ајде сега вака да правиме хипотетички малку момент, што би било кога би било оној дел каде што би се страната на каде што седат камерите, значи до страната на кабините. Тука не ли може монтажно трибина да се направи поголема некоја? Па, треба нека дозвола посебна за такво нешто? Па мислам дека тука земјиштето не знам како е регулирано, но во план е... Но монтаж не е тоа. Да, сигурно има простори тука, има и позади, има и позади голот, не према помошното, него према газибава што има простор, но мислам во некој план од тие разговори дека е како идеја теренот да се повлече, да биде тој простор што е према газибава, значи да се избегне она зграда на Металург, кабината и да биде уште подобро за и за играње и некоја опасност од тука од близина на кабината. Па што така е, така јас малку ќе малку јас не знам колку е тоа малку или многу, меѓутоа судејќи ако се точни цените кои што ги даваше фудбалската федерација на Македонија за инсталирање рефлектори и така натаму, тоа и не е голема пара, можеби Македонија плаче за ноќни натпревари со топлото време во кое што се играат, нели, на преварите. Не е било, тука е било вистински потек еден ставање рефлектори. Па навистина Скопје како фудбалски клуб заслужува еднаш кај нешто некој да му изгради. Тоа, да. Реално, јас сум тамо 20 години и луѓето што биле предходно, мислам таа кабина е и од пред тие 20 години. И ако гледаме, јас повеќе пати не од завист, него секогаш кажам дека ако може во прилеп 4 пати да заедно со општината и фудбалската федерација гради терен. Гледаме на Чаир исто гради терен. Гледаме на повеќе места се градат терени во соработка со федерацијата. Мислам дека и фудбалскиот клуб Скопје заслужува една таква помош. Дали ќе биде во вид на рефлектори, дали во помошен терен со вештачка треба каде што навистина главниот терен би останал идеален. Навистина со самите резултати, со самите тоа што во тој дел на градот единствен фудбалски клуб е Скопје, привлекува голем број на млади луѓе, но таа немање на инфраструктура не можеме да им обрнеме внимание, затоа тие нашите школи тренираат во Идризово и Румлери, така да мислам со се заслужува Скопје да има помош и да заедно со фудбалската федерација и општината се изгради
jedan objekt tamo. Pa da, sepak, ajde, nije tuka samo autokomanda, da kažem, to je spojeno sa železara, pa je, železara se spoji već sa autokomanda. Da, tuka i keramidnica i golem... Žiteli, da, golema naselba. Da, što je tada da se nadijamo neka nije će napravim neka emisija. Će napravim emisija, nije iza toga, ne je problem. Kaže mi kako prihvati igračite. Sada to vam interesira poveće vlezati u prva ta liga, euforija se sozda veliki niv. Pa vidite, ja cijekog gaško kada počne me nova sezona, ja sam kažem da mnogo je dobro da imaš trener или човек што во животот ништо друго не работел само фудбал. И јас тоа им го кажам дека нема ништо подобро него сам да освоиш. Значи секој од нив бил во некој клуб, освојувале, влегувале, не знам кој, ама не биле, да кажеме, водечки фигури. Овдека се сите и навистина на почетокот малце гледа чудно, но како што одеше првенството да се уверија во тие зборови дека многу е тешко да освоиш турнир во населба, а не да станеш првак на една, да кажеме, лига која е многу тешка. И навистина дадоа максимум секој во оваа цела година живеева за тој успех и заслужено знаева како да прослават. И ја стално кажувам дека навистина ако си спортист и ако правиш резултати, ако не знаеш да ги прославиш, тогаш не си за спорт. Имена работа, сега малко ќе те вратам минута две назад, кога рече од својих мен, играх одлично на овој див запад. Толку ли е тешко да се игра на запад? Што е, судиите, држава страна, притисок има голем од публика, од домашниот терен? Притисок од домашниот терен е многу силен се. Не знам дали последен пат кога сте биле на натпревар во Дебар. Да, во Боговиње да видите како изгледа. Самиот пристап, самиот настап, самиот амбиент. Искрено, значи, ние игравме и натпревар со Брегалница пред првенството, пред вториот дел, значи, игравме 0-0 и исто имавме и многу шанси и се. Мислам дека таа лига во тој поглед, затоа што дојда некои играчи, као Дејан Марковски од Саса кај нас, што играле тамо, викаат дека е разлика небо и земја. Самиот пристап, самиот влез на стадион носи некое чувство што не може да се опише, само може да се доживе. Значи, да исто Велешта, така се малце по-екзотични. А вие сами 20 души. И на вистина и тешко и на судиите. Јас некој пат и се лутам, имаме некои, да кажеме, коментари или расправи, но е тешко да се суди во таа лига. Нарочито што во вториот дел е кратка лигата, малку надпревари, три екипи се борат. Нема време за поправни. Нема за поправни, исто еден период. Ајде, ние се одвоивме на 8 бода разлика, но другите за второ место до последно коло се борат. Додека во, да кажеме, во источната група се знае Брегалница уште пред почеток е прва, од икс причини. Тиквеш е втори, исто од икс причини, и третиот, и другото е, ние фудбалски викаме ладење. Така да, е многу голема разлика. Додека до ова пред минатото коло се одлучи и во втората лига кој ќе испадне. Значи Дрите играше нерешено со Влас Рими, со тоа ги загуби шансите. Значи до две кола пред крај беше многу убаво за гледање, ама тензично многу, значи тешко за играње. И каква е ситуација? Дали сега од играчите некои најавува заминување можеби? Имаат ли понуди од прва лига? Души вие сте прва лига сега меѓутоа. Ајде кажеме некој. Па интересна работа до пред едно коло Македонија Ѓорче Петров беше во првата лига, трето место и сега е, мислам, со реални шанси да го задржи. Во еден период игра пет фудбалери, што до вчера игра во Скопје. Значи, Гомано, Стевковски, Личина, Изет, Айрулаху... Вие сте Кројакс. Да, Маше... Значи, да, значи, покажуваат тие фудбалери и има интерес. Јас мислам дека и овој момент има голем интерес за некои наши фудбалери. Сега е на управата како ќе тоа го изменаджира, како ќе се договори. Ете, минате во првиот дел наш најдобар играч и еден од, да кажеме, најзаслужен што сме тука кај што сме во првиот дел, затоа што ние завршиме со 7 бода предносе Изет Айрулаху. Тој сега игра за Македонија, Ѓорче Петров и тој игра добро. Така да, тоа е тоа. Фудбалот е отворен пазар, нема...
Интересно е што ние што не него следат Скопје, да кажеме, по подолго време. Можеби не знаат дека ајде можеби овој успех директно влезо прва лига со толкава предност е можеби овај резултат не на макотрпна работа во секој случај. Создаваш играчи со ајде се префрлам. Не ли ти е криво кој ќе замени играч, знаеш дека си го создал, си му давал шанси и така надам, да, ќе заработиш, може би, од него, меѓутоа кој ќе си замени? Па многу, искрено многу. Искрено многу ми е криво, затоа што како фудбалски клубови, како тренери кои работат во, да кажеме, во втора лига, со ништо не сте заштитени. Јас се изненадив дека имам сознание дека композитори, кој ќе напишат една песна, не знам колку години наназад, значи, има авторски права. Авторски права. Е, сега вие како фудбалери може да се случи да имате, вие да сте, значи, директен виновник под наводници за фудбалер што ќе игра во прва лига, што ќе игра во репрезентација, што ќе прави, а вие во втора лига немате право на обештетување, немате професионален договор и како тренер што сте го создале, а не, а од Скопје, па можам да набрам во последните 3-4 години преку 20 фудбалери што играат и во прва лига и во странство. Ете, од годината пред 4 години кога испаднавме, значи сите 11 што не се случило во македонскиот фудбал замина во ранг повисоко. Значи тројца фудбалери отида Бени, Демир замина во Спартак Суботица, замина Бопесу замина во Австрија, Виена, Усо замина тука во работнички. Так. Немаше Спаљевиќ голманот замина, исто сега брани некаде. И вие немате тоа никаква корист. Значи, овие се ајде да кажеме повозар, но има фудбалери што точно своето, да кажеме, фудбалско знаење го стекнале во Скопје, значи тука станале играчи. Да. Еве конкретно за Изет кој беше прв стрелец во првиот дел од сезоната. Он на еден надпревар на Скопје со гостија, случајно ми приде и јас се сетив дека он играше за Шкупи во Младинци и на управата ми кажа, овој страшен фудбалер. И он ми кажа, како ти се го позна? Да, не знам. Да, а него го пуштија, тогаш ти е од гостивар, ама не гостивар, втората екипа Генц Челемлер, така беа, го пуштија 10 минути на крај. Ја викам топ играч и управата успеа да го донесе и он стана прв селец и најзаслужен што првиот дел газевме многу јако. И добра, клубот добива некакви пари? Па не, според... Или за тренинзи, тоа да, какви... Да, не, ама тоа е според правила на фудбалската федерација колку време се задржала. Изет беше една година и тоа е некоја смешна сума за тоа што он сега го постигнува во игра во, да кажем, во прволигашката конкуренција. От таму може да и понатам. Ама и за тие тренери што работат, никаква сатисфакција. Само што ги кажеш да ја го тренирав и... Тоа е добра, Калц. Ајде вака, што би било кога вие би имале добри услови за работа? Вие сте чудо од екипа, па секојаш, да. Секојаш таленти излегуваат, излегувате. Па не, интересна работа е што Скопје никој пат не правило некој мега трансфери. Од кога ќе почнеме да играме добро, сите мои пријатели, колеги во разговори, ај, сега имате добра екипа, јас им викам едно прашање. Дали мислите дека Скопје, овие, да, е, овој ти е добар играч, овој ти е добар. Мислиш ли дека Скопје му понадило повеќе од било кој клуб во Македонија? Не. И па ние сме го земале затоа што нема, не отишол никаде, никој не го побарал. Значи, тие се сите отворени. Кој ќе одиграат во Скопје, потоа сите ги изима. Значи, цела прва лига има во наводници милион фудбалери од Скопје. Кога би имале услови, мислам дека Скопје би бил еден стабилен прволигаш. Но би имале играчи за кој што работите со влади? Да, искрено се пробувам. Во Скопје, барем тој дел каде што е струката да се работи професионално на ниво не прволигашко, каде што од прилика според условите, затоа што има и други пропратни елементи, како исхрана, како сите тие работи, каде што многу не може да влијам, али тренингот да е на некој ниво и се покажува дека со годините наназад дека е тоа е формулата што Скопје прави добри резултати. Би било штета, вие ќе земете играчи, да кажеме, ете, две-три засилувања кои што споменати. Меѓутоа, би било штета ако заминат по играчи, сега од таа компактна екипа треба да ја создаваш поново. Па да, но мислам, многу тешка работа и редко кои би се нафаќаат од луѓето
да дојдат да работат во Скопје, затоа што имало и моменти кога сум бил во школата на Вардар, каде што требало да се најде тренер или една година во работнички. Значи, без разлика е понудено на многу, но знаат, условите знаат се и многу тешко се нафаќаат да работат. Од друга страна, па е многу поубаво се осеќа човек кога е таму и кога ќе успее да направи резултат. Да, се гледа. И што за мене е една доволна сатисфакција, ете, да стигнеме тамо, да она што ќе се договориме во кабина, го испочитуваме на утакмица и вака кога ќе се заврши првенство, да, како што се заврши, значи една голема радост и сатисфакција за мене. Сте разговарале во кабина или на состанок после ова? Ги фаќали сега малку трема од првата лига играчите или се полни само доверба сега после? Па интересно е, затоа што ние секогаш коментираме некој натврар, сега еден натврар оди на македонска телевизија, едни има на стрим на федерацијата и ги гледам и коментарите се секогаш, они се така, малку и по надмени, као е, ние да сме сега, но ќе покаже времето, јас се викам, не е лесно, од страна е, ти изгледа се лесно, вака е, така е, послабо игра, но таму е право мерило на терен. Со повеќето играчи што сега моментално играат во прва лига, сум имал можност и низ младите категории да ги тренирам и во некој клуб да се среќаваме и сега од година на година некако квалитетот на првата лига опаѓа. Сега реално има клубови што и екипи што реално јас и минатиот пат кога не ни дозволија да играме бараж, јас бев убеден дека и да сме ние оваа година во прва лига, дека нема да се боревме за обстанок, тоа подпишувам со две раце овде. Така да, од она што го гледам, мислам дека би можеле да се носиме во сегашната конкуренција што е. Мислам дека, пака гледајќи ги сите финанси во клубовите во прва лига, дека мислам дека и следната година нема да има некоја екипа што нешто енормно ќе се засили или ќе направи. Така да мислам, квалитетот ќе биде отприлика овој што е сега. Па, како ли изгледа тебе, дали е нормално или не, кај нас, наместо да растат буџетите во екипите, кај нас ги кратат, нема потреба од повеќе? Па да, кај нас... Ма за кај нас, извини, да. За кај нас нема повеќе, ма треба во Европа да се излезе. Интересно е кај нас екипите што ќе стигнат до Европа, не се засилуваат, него го кратат буџетот и екипата им се... Распаѓа како да се како да е главна цел тие први пари што стигнуваат за едно коло и дека е тоа е сега ние направивме, земавме и тоа е тоа. Да се водат од тој во таа насока им се идеите, значи никој не прави екипа, со исклучок на една година кога бевме прволигаши, сега во разговор ние анализираме дека тогаш Вардар влезе во Лига Европа. Да. Шкендија помина скоро, да, последно коло, ама кога ги видиш составите, тоа беше да, и вложување, и све, и нивото беше дигнато на да кажеме, максимум во последните 20 години, што било врв на квалитет. И потоа и двете екипи, од оној момент Вардар, кога почна финансиски да тоне, Шкендија дигна рачна и она екипа да си ја разводни, нема многу пари, ги пушти тие што беа поскапи и идејата е сега играме, први сме си ки играме европско натпреварување коло, двели, како ќе биде и тоа е тоа. Добро, ти си цел живот во фудбал, дали тоа е нормално размислување? Па не, ова не е само терен сега, него и од порано е. Јас исто сум се чудел како екипа што ќе стигне да се игра европски натпреварување, наместо идејата е да помине коло, две, да направи екипа добра, да заинтересира од тие што ќе си, не знаеш, ждрепката со кого ќе играш, значи да продадеш некој свој играч, да се покаже одеднаш кај екипите. Па имаме ние прилика во последната година, Силекс играше Лига Шампиони. Ги доби тие, да кажеме, големи пари и испадна од представникот Косово, што за мене е несватливо. Значи, несватливо и никој пат не би се помирил да моја екипа испадне од екипа од Косово. Таму има и тоа да го сватиме како нормално. Па сега, ма, и како клуб, и како мораш да направиш се. Па сега, ако дојдеме да испаднем, а зошто да не го поминеме тој преснаг од Козов, па да уште едно коло, па заработиме уште повеќе. Ама тука е за размислувањето, сега јас ќе бидам да размислам на таа тема.
ајде, ја сега со Косово ќе играм, па не вложувам или вложувам, или е тоа нормално е да загубиш фудбалски, да загубиш дама фудбалски, да загуби Барселона од ПСЖ? Да. Едни 10 милијарда тешки, други 10 милијарда тешки. Нијанси одлучуваат така, тука. Ама да изгубиш од екипа, кога вчера се е создала федерација нивна, мислам, нема логика. Не знаеле до вчера дали ќе ги пуштат да играат така. И на крај од Косово, без разлика каква и да е екипата. Значи имавме прилика, ги видовме, значи екипа со која може да се игри, може да се елиминира, тука нема и Силекс испадна на градски стадион. Никому ништо. И најнормално. И се продолжува, се е супер, добро е, одиме по... Па не е добро сега. Па не е. Но не е. Че по време ние, посебно малко да ги креваме тензиите сега, кога Скопје е упоредите го следиме, ние потомно ќе рекламе гости, значи Скопје не го ставаме рад, додека не видиме каква е ситуација. И во првата лига, поготово во првата лига не го ставаме, зашто тамо предпоставувам ќе има и притисна се и вие како нов клуб, малко ќе ве... Сигурно. И ќе ве места ти притисна се, ќе ја прати суди. Најголемата пречка од со години на Скопје, но мислам дека Скопје со организација за која се разговара, дека ќе влезе како стабилен до сега, не гледа како е се овие што барат да влезат, па немаат ништо, па кај ки, па како и да. Така некако. Не дека ќе имаме ние некој, да кажеме, поволен третман, дај Боже да бидеме нормално да не третираат, но мислам дека нема да дозволиме да бидеме така. Да, ако е фудбалски се, да. Меѓутоа мене ме плашат они другите игри, не фудбалските, и ќе ви треба многу, и до екипирање може би ќе ви треба во клубот. Не знам. Не, тоа сигурно, па и не знам каква ви е... Па да, разговараме најповеќе и на тој организацијски план. Значи, да не влеземе, за тоа реков, да не ги повторуваме грешките од минатото, каде што мислиме дека со срце, со играње, ќе успееме. Значи, јас за 100 пати сум кажал, Скопје и минатиот пат испадна, значи, ние во вториот дел, според резултатите, бевме веднаш за Шкендија, второ место. Значи, пред Варда и пред Скопје испадна, сега не знам како да најдам еден збор да не звучи тенденциозно, но една чудна утакмица каде што Шкендија загуби од победа Прилеп на неутрален терен во Струмица, каде што си дадо автогол од 37 метра и тие се тие три бода што победа излезе пред нас. Се случува? И да, и никому ништо, сите викаат, па добро, па супер. Футболски. Ама знаеш, тие промашивте пенал. Ние што промашивме пенал, промашивме таму. Ама тоа беше еден, да кажем, срам што така, на брзина кај нас се покрива и се... Да ти кажем, може би сетјаш што сте го промашили пенал, тогаш автоголот ти беше од 60. Од 60, да. Значи, сега покрива ова добра управа што имате, ви требаат и здрави луѓе кои што знаат во федерација и да... Па да ги осетат сите тие... Да ги осетат и да осетат во федерација дека немаш шала со Скопје. Да, да. За жал мора така да се размислува кај... Идејата е ако веќе се тамо и се реновира и се прави, ако значи дојдат луѓе што вложуваат и луѓето од тамо што 20 години, значи председателот и луѓето од тамо се 20 години што гинат за тој клуб, значи не смеат и луѓето од федерација да и да помислат да си поигруваат и ние ќе направиме се за да покажеме дека не сме само за една сезона. Така, јас верувам во вас следеќе почесто последна ова година, носите едно свето име. Па да. Па верувам дека ќе го оправдате понатаму, а овие од федерација, па и ќе не има толкова храброст да се пуштат мада. Ќе видиме. Се надеваме на најдобро. Ќе се борите ли за законот за спорт? Како клуб? Па сега, се што иде во прилог на клубовите... Да имате свој делегати во собрание? Па да, но сигурно, но пак е многу деликатно да имаме, да, во собрание, но и, да не поче после, па кој клуб како има свој делегати, па и тамо да се настане истата, затоа што кај нас е многу проблематично која се одлучува со дигање на два прста. Па добро, меѓутоа ова сега е пам, ќе споменам, мада немам некоја, како кажам сега јас, анимозитетни према луѓе од таму, значи не мразам никога, меѓутоа и ова не издржува бидејќи федерација си работи по еден закон за спорт, вака клубовите да бидат
да си дава делегати 51% делегати да дават клубовите, нели и така натаму. Федерација се и општинските фудбалски сојузи ми се мене добри. Ми не знам што ќе испаднете да таа војна, дали трае, не трае. Интересно е кај нас, јас и еве, ако се сеќавате, бев гостен тука и минатата година, кога единствено Скопје се бунеше за тоа што не му дадоа шанса да игра во бараш, сите овие што сега, почнувајќи Академија Панде, Борец, веле, сите си ќуте. Да, тоа е симптоматично. Тоа не треба да се дозволи. Значи, сите плачеме кога ќе го осетиме стап по наш грб. Така е. Значи, тогаш Скопје се бунеше, другите по некоја линија, па ние ќе си останеме, па Струга беа последни, викаат, не, ние ќе прифатиме се федерација, па никој не рече, па чекај да бе стварно луѓе цела година вложуваат. Како може, овие од трета лиги играат бараш, овие од двама играат бараш, само овие втора не играат. А имаше причина да не играте, не? Па немаше, како овие од трета игра, зашто овие од втора да не играат? Они ја пополнија лигата, така, втора? Да, да, ама причината беше зашто можеше некој клуб што бил согласен таму, требаше да испадне. Значи, не требаше со некој таму да играме бараш. И сите ќутат. Па сега одеднаш се појавија, па не било вак. Па зашто ќутевте тогаш? Зошто тогаш ќутевте? Па се издаде за разни експерти и стручњаци, па не било ако се проширила лигата, зашто првата одлука е да се прошири лигата и Скопје да влезе и Брегалница. Да. Па за три дена е смената, па разни експерти, што се наплата во федерација, па не може да издржи оваа лигата, па како се може да издржи? А што не може да издржи? Не може да издржи што? Да, многу квалитетот се расплинил, да, многу. А сега е многу јак. Па тоа е муабетот. Ама сите се по некоја логика се и сите си ќутат. Е сега кога ќе дојде Академија Панде борба за, па се јават, па не чинел, па вака било, па Борец борба за обстанок, па не чинел ој. И па сега, не, сега сите треба да викам, не бе супер, па како може прошла би, година чинеше се. Кратко, може би федерација си ја купува мирот? Па, јас не знам. Па не знам да, не се, да, може би да, за тоа било. Ама, значи, ако си доседен, ако имаш се држиш на своите принципи, да, ќе речеш срамота и тогаш да не им се даде на луѓето. Па ќе застане се ги Скопје и ти каже, па да, во право си, треба да имаш делегати за така. Во ова. Ама не само кога се најдеш засегнат е тогаш, како што е сега. Имаме најдобра репрезентација на сите времења, имаме најдобар селектор на сите, имаме се, ама преседателот не. Е, не. Значи, ако го имаш, то имаш и најдобар преседател. Представи кај ја дали го сакам или не. Не, е битно. Значи, тоа е тоа. Значи, не можеме да идеме двојни аршини. Што ни одговара да, е па како овој, како не чини преседател, кога е направил на Европско првенство да играме. Значи, како си газда на клуб и клубот ти освои Лига шампиони, ти си тој, газдате, па, тоа е тоа. Па, тука нема. Ама кај нас се водиме по некој так, свој интереси, ако сме засегнати, да, ако не, чути, бе, не збори, е, таму, како вика, да, бе, калски вика, едно, два, три дена, некој изјава и после ке се, ке тераме, толку е. И сите вика, да, така е, и си тера. Ме интересира една друга работа, не знам дали се слушно. Ова е чисто од разговори со луѓе од федерација и минатото председателство што беше и така натаму, дека клубовите сами не сакаат да си направат здружение на прволигаши. Па имало повеќе години обид. Но тука е кој ќе го ракови здружение на прво. Јас отставно викам, не може затоа што до пандемијата, значи се плаќаше се котизација се. Не може јас да плаќам. Тоа е исто како да сега отидеме ние од овде да играме во балон и ние плаќаме да играме. Так. И газата дојде и ни вика нека играте по тројца. Како се ние плаќаме ако сакаме по 8, по 9, по 12 ќе играме. Е, така е, така беше во федерацијата. Значи, сите плаќа, ама федерацијата ги поставуваше условите до 21, до таква година, до ваква година, ки играте вака, ки играте тој систем, надпреварување, трокружен, двокружен, плейоф, не плейоф. И... Ама повеќе пати не успеале, најверојатно затоа што не може да се договорат кој ќе биде главената здружение на прволигаши. Мене, јас тоа не можам да го сватам, а имаме икс примери каде што тоа здружение на прволигаши во Италија, лигата не почна пред неколку години, заради тоа што не беа здружението на прволигаши, рече, стоп, нема да се игра. Федерацијата запна, они не сака и па, не може федерацијата да игра. Не може сам да игра, значи мора да седна да се разговара. Единствен квази здружение што беше некој, беше во времето на Хаджаристески, да. Меѓутоа не беше тоа здружение, бидејќи не си ја водеше лигата самото, нели? Да. Не, и
Vaки знај ми е поубаво на сите, тело ти е поплачено ке председателот, ќе даде некој гледа. Си, да, некоја врска у однос на клуб, у однос на ово, у однос на нешто. Јас исто, истиот тој муабет, ако сега имаше сдружение на прволигаши, јас тука го спомнувам и синдикатот на фудбалери, Панче Ќумбев. Па, ако сега немаше период да се прекине лигата, тогаш минатиот пат пејч немаш. Да. Значи, единствени што не беа, нити привилегирани, нити заштитени, беа фудбалери. Значи, се разболува фудбалер во кабина и сега тој го тргаш и продолжаш да играш. Па тој таму комуницирал со сите, тренирал. Зошто не издействува, ако имаше сдружение на прволигаши, синдикат на фудбалери, да се вакцинираат фудбалерите? А видуваме, ние постарите, нема тренер што не се разболе, од кој Джи, тренерот на Тетекс, на други овие што ми се пријатели, Гораст Михајлов, со, исто со некои појаки симптоми, Васовски сега беш. Па чекайте, па зошто? Па, ако има сдружение, ако има некој здрав разум, па чекайте, или се прекинува, или ќе им обезбедиме да се вакцинираат, па да играат луѓе во нормално. Значи, вие ќе си играте, вие сте, ќе си терате, да, млади се не осекјат, ама тренирите се сите над 50 години. И, да ти кажем, искрено, отидавме на друга тема, меѓутоа имам, секако уште на две теми да поразговарам, меѓутоа ми отиде времето некако. Патиме со, имам многу нелогичности кои што не можам да се ги објаснам јас. Значи, во статут ти стои сдружение, ти не го сакаш. Ама не го дава председателот. Не може да не го дава, значи ти си тој што го формираш. Стои таму, да. Собери се, организирај се, има начин како да се избориш за... А прашање дали председателот и администрацијата нема ти го дозволат, за тоа што они ќе се куртуват од белјата доле. Сите, да. Ти си работат на развој на фудбалот, на репрезентација и така натам. Да, ќе си го водиш. Ти си го водиш првенството. Па, јас стално викам, еве да кажат, еве, мора да направите, тоа ќе биде борба. Да речем, сега мора, до сега може, не може се да речем, мора да направите, овде ќе биде борба. Кој да биде главен? Која линија? Која струја да биде? И нема биде? Да сакаат. И нема да сакаат. Ако им браниш, па сите ќе сакаат, сите сакаат. Да, сите обесправени сега, да има сдружение. Еве да речем, еве направете, тоа ќе биде борба. Да. Еден блок, друг блок, на македонски клубови, албански клубови, таа линија, оваа линија, тоа ќе биде борба. Борба класична и за тоа и така функционира. Нема, не. Ко сите сакаме, ама не дај Боже да ни речат тебе направите. Ни нема с вас дефинитивно така. Сакам да разговарам за репрезентација, имам што 40-тина дена не полни отприлика. Кога почнува во јуни? Да, јуни. Како ја гледаш наша репрезентација за сефте таму? Па, македонската репрезентација составена, да, искусни фудбалери играат на страна, рутината веќе нормално, оваа победа со Германија е плюс, гледаме дека после овој, да кажеме, COVID, оваа COVID година, дека многу и екипи и репрезентации некако не може да се состават во однос на играчки. Значи, они си се сите, ама, еве, пона Германија што играше, Ништо не играше, се да, катастрофално и од самите играчи, и нашите фудбалери не дозволија, но сепак е, гледаме дека е некои репрезентации Холандија исто гледаме чудни резултати, не може да 0-0 со некои репрезентации што не ни помислувала. Така да мислам дека може оваа репрезентација наша да се носи. Вака на прв поглед кога се погледне групата изгледа страшна, но фудбал е и покажавме овој натпревар со Германија дека можеме. Навистина по долго време се заедно, значи имаат еден лидер кој ги води Горан Пандев што знае и добро и се покажува дека има еден кој го води, да кажеме, тамо тимот дека е се е подредено и се надевам на добри резултати. Сега, ако гледаме многу оптимистички, после победа над Германија треба да речеме да, ние треба да поминеме групата со песна, но сепак се репрезентации, да кажеме, од повисок ранг, репрезентации што сега нема да не гледаат како до сега, се играме со аутсайдер Македонија, дека ќе се сконцентрираат и се надевам на сите натпревари да бидат она што викаме ние тешки, значи неизвестни каде што ќе имаме и ние свои шанси, со повеќе среќа, малце повеќе среќа, мислам дека тешко е да се прогнозира да се пласираме понатаму, но да бидеме барем до последниот натпревар у некои шанси, што некои бодови што би не одвеле. Дали те вознемирува, дали те плаша тај како најважна репрезентација, зборувам сега некој марковски фудбалер, оние препокување по медиуми
председател од не се сакал со селектор, од не прават мојавет, па селектор од со Пандев, па Пандев против Федерација. Има ли тука некако раскол, може ли да дојде? Па, класична македонска работа. Од една страна, гледаме успеси, гледаме дека се оди работата, од друга страна, се појават некои многу, да кажем, трули работи внатре, па одеднашка пред самото првенство, што е непотребно ако се чутело толку време. Чути уште? Значи месец дена, да, одеднашка испливат која е причината и не е случајно тоа што излезе, но мислам дека многу имаше влијание изборот на председателот на Федерација, дека тогаш одеднаш почна незадоволства, конфликти. Во интерес на македонскиот фудбал и на се она што го направија и на македонската репрезентација, мислам дека месец дена секој може да се стрпи. Значи, ако имале овој председател на Федерација не од вчера, не веќе колку трета, четврта година? Трета. Во, трета сигурно, година е. Две, сигурно, трета. Значи, може уште после првата да се каже. Значи, сега веќе кога се направија резултати, реално, пласман европско, што е врв, значи може да се да се смири. Сега ќе чутиш? Да. И она што мене пака ме плаши е дека секој ќе има во главата алиби. Едните, ако нешто не тргне, да, као не рушеше председателот. Ако не председателот, па ме руша тие и стои лебди, но мислам дека се доволно свесни сите дека ова ситуација, оваа шанса, овој настап, дека треба да се искористи само фудбалски, никако поинако. Има после тоа и време и период каде што секој може да си каже кој чинел, кој не чинел, кој кого местел, кој кого рушел, кој не си на друго време и на друг начин да се решат тие работи. Ова е една добра финансиски инекција за инвестиции во терени, во стадиони, во развој на фудбалот, ако паметно се искористи. Па тоа е, тука треба и медиумите и овие што критикуваат, значи да се насочат веќе кога дали тој бил добар или лош, значи и Мети како председател, и Мрме како селектор, и фудбалерите стигнале таму. Значи сега има так. Да. Дали биле добри? Значи не, биле бизнес, супер. Сега, тој... Супер биле, чим так, стигнале супер. Е сега да видиме сето тоа што е, значи не да биде како што се случи во кошарката да бидат четврти во Европа, па после да немаме лига у кошарка, не знаеме кој со кого игра. Значи да се искористи, значи тие пари што ќе стигнат да бидат правилно распоредени, помош да се направат проекти, систем нов, ако треба и стручни тренери по клубови, по се, значи да продолжи тој напредок на фудбалот, да се искористи во таа насока, да не биде е сега игравме и сега тоа е тоа. А лигата кога ги погледнеме и терените да бидат катастрофа. Имаме уште неколку емисии до почетокот на Европското првенство, секако ќе се ги посветиме на самото Европско првенство. Ај се една малку болна точка. Имаме уште 4-5 минути и гледам на твојот часовник. Сакам за Вардар да поразговарам. Да поразговараме за Вардар. Твој клуб, што се вика, тука ги достигнани звездени моменти, може би, во кариерата пред да излезеш во интернационални води. Како гледаш се ова? Не е срамота да се испадаме, тоа срамота е начинот на кој што Вардар е оставен, може би. Па, видете сега, јас сум, значи, она, како што вика, дете на Вардар, да, јас сум од почеток на мојата фудбалска кариера, првите, да кажеме, фудбалски чекори ми се во Вардар и недоглед 20 години повеќе. Она што се случува во Вардар е, јас пак ќе кажам, се појавува спасители, едни, други, трети, пети, и јас накрај прашам што спасија. Значи имавме ние до сега, па гледавме, па пари, па не знам, 2 милиона, 3, па зарем 3 милиони евра е голема сума за Вардар. Па Вардар има вредност што е 10 пати по-големо таа сума. Значи некој што стварно сакал да помисли, стварно сакал да го земе клубот и да направи, да, јас пак ќе кажам, многу слушам, читам, плукаат по Сергеј Самсоненко. Самсоненко направи некој што никој не направил до сега. Значи, изгради центри, изгради како што треба, влезе во Лига на Европа, финансиски плакјање, се, најидеално што може да биде. Спорот, после, го дава клубот, не го дава, го носи, не го носи. Па ако некој толку имал желба да му помогне на Вардар,
Зарем не може да му каже на Самсонинку колку треба, толку. Еве, мајсторе, како што купуваат клубови, па гледаме, пријатно тука, натаму, ти си, фала ти за се што си направил, заврши. Каменот на сопнување околу наводните спасители на Вардар е тоа што, у ствари, Вардар, ти спомена Вардар, има нешто, а они велат, нема ништо освен името Вардар. За мене е тоа доволно. Меѓутоа, еве, хиподраспортскиот центар бил на Самсонинкова, академијата бил на име на сопругата и така натаму, и така натаму. И фактички од Вардар, Вардар нема ништо негово за да може да продава. Па... Јас пак ќе кажам, извини, јас пак ќе кажам, значи, 2 милиона или 3 милиона долгови за еден клуб како што е Вардар, не се долгови. Реал е под 900 милиона. Должен кој си го купува. Еве, блиску Црвена Звезда е нон-стоп 60 милиони во долг. Во тие се нормално во долг. 60 милиони евра се долг. Да. И никој не прашал која купува Црвена Звезда, дали има, како се вика, помошни игралиште. Купува Црвена Звезда. Да, брендот го. Брендот го купува, по тамо прави, работи, продава, играчи, ствара, идеја своја. И по, она што е жално за Вардар, навистина, без разлика, јас пак ќе кажам, гледајќи ја цела лига, екипите, противниците, Вардар имаше бодовна залиха, што навистина можеше, без разлика, што играат тројца млади фудбалери. Значи, Вардар не е составен од само од младинци, што упорно се форсира. Значи, имаме таму Иличе, веќе 24 години, имаме Фичо Петковски, имаме Шиле, има Штеф Мирчевски, Најденов. Тие се фудбалери по 30 години. Кога ги играш? И мене што ми остави впечаток за сама игра. Значи, они почна многу поздраво, многу по-тешко ги губеа на тренарите на почетокот без тренинг, него сега на крајот. Зошто е тоа така? Имаш и од комити помош, финансиска им се подели, плата, не знам си што. Зошто така се предаде од еднашка Вардар? Па никој не може да му убеди дека Вардар не може да одигра и да го победи борец. Каков да е борец, не го подценам, но овој Вардар има квалитет, има да одигри со Ренова да победи. А зашто раководството тоа толку е затворено, толку јути, не излезе ни еднаш да каже тоа и тоа се случува? Не, па и до сега и за мене е тајна. Јас со било кој да разговарам, никој не знае. Јас по, многу пати сум ги прашал, кој е сега тој? Еве, кој што треба да зборува? Еве, наједноставно прашање, кој е тој што поставува тренер во Вардар? Еве, видовме нов стручен штаб. Да. Кој, и нигде не се покаја кој го постави. Еве, кој го постави? Нема, ние. Еве, утре ден да треба да разговара за играчи, да премине, да не премине. Кој разговара? Ама, се е тоа некако со некој обланди. Сигурно дека некој се јавува да дојде автобус за да ги однесе играчите тамо. Значи, ти играчи патуваат со нешто. Кој стои, никој не знае. Знае ли некој кој е управа на Вартар? Не, последно, не, ти кажа, јас како спортски новинар знам. Знам. Мирко Спасевски беше председател. Ама, они не а се само да си да, беше директор. Да. И толку знаеме од Вартар. Ама, они не го донесе овој стручен штаб. Не го донесе. И па, кој го донесе? Ама, од друга страна, па ќе испаднат луѓето кои што го закопаа Вардар. Не, па, ама, веќе која сум се нафатил јас. Јас, одличен пример, јас во Скопје сум бил, сум дошол кога немало три топки. Кога ние немавме маркери, па викавме тренерката, ти дај му на тој, дај му на тој да се разликуваме. Так. Ама ја не сум се крил, да речем, не бе, знаеш, ја помагам. Ама не сум се така. Значи, јас сум се нафатил, да. Јас сум тој што ќе го спасам Вардар како што беше во февруари. Значи, јас сум пред тој што ќе го води, јас кажам, овој ќе биде тренер, овој помошник, овие играчи вака ќе правиме, тоа ќе правиме. Ако успеам, секоја чест, 10 години, а ако не успеам, јас сум тој. И нема тука, а сега кај на, сега во Вардар, јас лично не знам, еве, кој е тој што мора некој да раководи, мора некој да плати автобус, кај што ги се вози, кај што ги се време, мора некој што ги пере алиштата, некој кој ја прави таа организација. Ништо не се знае, Вардар никогаш во историјата не бил по-затворен од сега. Да, да, и е, навистина, Вардар се слушаат и некој ќе се фузионира со Скопје, највеќе. Мислам дека Вардар таа грешка од пред неколку нема да Вардар е горд клуб, значи со своја гордост и без разлика што и да се случи, Вардар ќе се организира. Јас сум рекол дека никогаш не може Вардар да
да згасне, дека ќе се организира, ќе се врати тамо кај што му е место и заслужува и Македонија и Скопје како град и овие навијачи да Вардар биде реорганизиран, ставен на здрави нозе и со една спортска филозофија да стигне тамо кај што секојаш бил. Ајде, ова нека биде ти завршни зборови и твои. Во секој случај ти благодарам што беше мој гостен. Честитки што еднаш за влезот во првата лига и да се видиме повторно кога ти почнете да редите успеси во првата лига. А, уште еднаш ка благодарам. Секогаш сте ТВ Слонце со нас. Наречито ти со твојата емисија. Ти благодарам уште еднаш и тука сме да гостуваме за бови работи. Ти се видиме. Ти благодарам уште еднаш. Почитувани гледачи, тоа беше Љупчо Марковски Калци, јас сум Петар Гедековски, ова беше емисијата Арена, се гледаме по 7 дена.